На средбите разговараме и со вработените и со раководителите, а темата е една и единствена: како да ги анулираме сите проблеми кои се јавуваат за време на предизборниот и изборниот процес во доменот на администрацијата, односно како да ги анулираме бројните закани и притисоци, неправилности и нерегуларности. Целта е една и единствена: слободни, фер и регуларни избори. Вработените ги охрабрувам да пријавуваат политички притисоци, неправилности и нерегуларности и да не подлегнуваат на било каков политички притисок. Сега има кој да ги заштити и има кој да се бори за нивните права. Раководителите пак ги обесхрабрувам да вршат политичко влијание врз вработените, а истовремено им апелирам да не дозволат да бидат инструмент во рацете на криминалната власт. Законот во овој поглед е јасен и казните за вакви дела се строги. Имено, било каква политичка уцена, закана, неправилности и нерегуларности врз вработените во јавниот сектор или, впрочем, врз било кој граѓанин, следува казна затвор од најмалку 3 години, а доколку тоа го направи службено лице, му следува казна затвор од најмалку 5 години. Во Република Македонија мора да има и ќе има само слободни, фер и регуларни избори.